повторно назад. Мене имаше неколку дена, се настинав малку, време во камен ладно, ме фати некоја настинка, па не е убо таков никаков да зборувам. Е, денеска се по-добро и да видиме што има ново во крипто светот. Ново од вчера е тоа дека патрацата конечно прејде преку 50.000 долари. Денеска е со некоја цена од 52.000 долари и полека оди нагоре. Колку што ги слушам анализите и другите и јутјубери и трейдери што зборат, следна граница е негде ка околу 65.000 долари. Тоа би бил некој таргет за пократко време. Значи, се надеваме дека ќе отиде. Можна е во меѓувреме да има падови, но сето тоа е нормално во светот на биткоинот. Етериумот, гледаме дека се движи полека нагоре, но некако како да заостанува со цената од биткоинот, од кои причини не сум сигурен. Но до сега предпоставката беше дека конечно ќе прејде таа фамозна граница од 2000 долари. Да се надеваме дека во наредните денови и тоа ќе се случи. И дека конечно етериумот ќе почне да си го добива заслуженото место. Другите коини реално гледаме дека дефи коините сите одат нагоре. Има голем маркет, има доста добри проекти од нив и нормално си ја ноѓаат својата примена во криптосветот. Се повеќе се користат, се повеќе се тридуваат, така да нормално е тоа што цените им одат нагоре. Гледам дека се повеќе институциите почнуваат да инвестираат и во биткоинот и во останатите криптокоини. Затоа и цените нели се такви какви што се, одат нагоре. Сето тоа е поради, поготово за биткоинот, е поради недостаток на биткоини за сите. Има многу компании кои што сакаат да купат биткоин, кои што сакаат дел од своите средства да ги вложат во биткоин, но нормално тоа не се ритейл корисници, крајни корисници, обични луѓе, тоа се компании. И сега кога сакаат они да купат, не купуваат по 2 или по 5 ПТЦ, купуваат по илјадници ПТЦ. Но толку во моментов нема на берзите. Ако знаеме дека негде ка се збори дека моменталниот демант, побарувачка моментална на ПТЦ на дневно ниво е околу од, ајде не бидам премногу оптимистичен, ама ми се чини дека е негде ка од 8000 до 12000 биткоини на ден што се бара да се купат од разни компании. А кој знае, знае дека нови биткоини се копаат сега после последниот халвенинг само 900 на ден, што значи дека побарувачката е огромна и затоа цената се уште ќе расте и тоа многу ќе расте. Гледаме дека еден од главните гласноговорници или главните инвеститори во моментов е Майкл Сейлор, собственикот на компанијата MicroStrategy. Тој некако го предводи тој корпоративен свет. И гледаме дека и на овие цени се уште купува огромни количини на биткоин, кои што не му се ни за тредување, ни за продажба, т.е. тој ги купува и ги вади од берзите и ќе ги чуваат на подолг временски период.
Што значи дека се помалце и помалце нови БТЦ има на берзите, се наголемува поварувачката, се намалува суплајот и цените ќе одат ептен горе. Е сега, тоа се некои новости кои што можеме сите да ги прочитаме нели по порталите. Што се однесува до майнингот, гледам дека некако полека почнаа да мрдаат криптовалутите што се копаат. Кој има нормално, кој може да копа етериум, си копа етериум и крајна приказната е тука. Нема поисплатливо нешто во моментот за копање. Но сите останати што имаат да речеме 4 гигабајти карти и некои постари карти, оние кои ништо може да се копаат со тие карти, гледаме дека заостануваат за сите други. Веројатно веќе не знам, или не се работи на проектите, или не знам точно да причина зошто е тоа така. Нормално требаше барем да има мало размрдување. Гледаме дека Етериум класикот нешто се размрда малце, ни приближно не е онаму каде што треба да е според цените на останатите криптовалути. Гледаме дека и експансот, гледам денеска, малце мрднал со цената нагоре. Но сепак, кога станува збор за майнинг, мора да бидеме свесни дека треба и да истражуваме и да наоѓаме и други коини кои што ги нема на What to Mine и на останатите калкулатори, затоа што има коини кои што се исплатливи за копање, и тоа доста исплатливи со 4 гигабајтите и со 3 гигабајтите NVD-ите. Има коини што се копаат, така да треба само да се потрудите малце повеќе и ќе најдете оно што е. Јас тоа што го наоѓам ви го покажувам, значи претходните две видеа што беа за Ergo и за Vertcoin се покажаа дека се доста исплатливи за копање, дека профитабилноста им е доста солидна и сигурен сум дека има уште такви коини кои што ги нема на она права страна на What to Mine. Затоа ви викам дека треба малку да истражите и ќе најдете сигурно што да копате. Майнингот нема да престане брзо, значи майнингот ќе трае додека трае криптосветот, секогаш ќе има нешто што да се копа и секогаш ќе има профитабилност, некогаш помала, некогаш поголема, но секогаш ќе има профитабилност. Е, сега другата работа што ја приметив последниот месец, знам дека цените се качија, знам дека сега сите се заинтересирани за майнинг и дека сите сакаат сега нели да инвестираат и во опрема и да почнат да копаат и дека ќе заработат милиарда евра за месец дена. Вака неколку работи ќе објаснам околу тоа. Значи не очекувајте майнингот да ви донесе пари преку ноќ. Значи майнингот е бизнис со кој што ако се нафатите да го работите, реално треба да престанете да работите све друго. Майнингот не е хоби и не е нешто кое што ќе ви донесе пари преку ноќ. Втора работа. Гледам дека нагло половните графички карти, односно опремата половна, која што е стара по 2, 3, 4 години, почнува да се продава по ненормални цени. Немојте да наседнете на финтите дека сега се исплати, па треба да се дадат по било која цена, било колку пари, за да се дојде до опрема.
реално. Значи гледам дека продаваат RX 580 AMD-ња со 8 гига по 450-500 евра карта. Ни одблиску немојте да помислите да купите за тие пари RX 580 или 570 со 8 гига за тие пари. Значи RX 580 и RX 570, реалната цена на нова, неотпакувана карта од некој заостанат лагер од Кина е 250 евра, тоа е нова и неотпакувана. За користена за майнинг карта RX 580, никако повеќе од 100 до 150 евра. Значи со 8 гига. RX 580-ките и 570-ките со 4 гига не вредат повеќе од 4 до 5000 денари. Значи испод 100 евра, далеко испод 100 евра. Тоа што некој сака да ви продаде сега и да заработи на вас е смешно. Ќе ги видиме какви ќе бидат цените кога повторно ќе има bear market, односно кога майнингот повторно нема да биде исплатлив. Ќе видиме тогаш какви ќе бидат цените. Знаеме какви беа пред една година цените кога сите ги продаваа картите, т.е. майнинг риговите со 6 карти ги продаваа по 300 евра. Сега гледам дека им бараат 3000 евра. Немој да наседнувате на таквите финти. Не се толку исплатливи риговите за да го купите за 3000 евра майнинг риг кој што е стар 3 години. Реално 580-ките, 1060-ките со 6 гига и 570-ките се 3 години стари. 470-ки и 480-ки од 3 па нагоре години се стари. Така да земете во предвид дека тоа се се работени карти, дека копале, дека се користени, дека амортизацијата им е многу голема. Ќе почне да откажуваат вентилатори, ќе треба да се менува паста, пошто ќе почнат и да греат. Значи, реално, за 580-ки и 570-ки карти и 1060-ки со 6 гига, никако повеќе од 100 до 150 евра, доколку некој ви ги продава половни. Значи, повеќе од 100 до 150 евра, немој да се лажете да давате за тие карти, не вредат. Е, ви кажувам искрено, не вредат. 570-ките, се извинувам, не 5700-ките, Ericsson, која што е карта стара една година, и повеќе од една година, и која што веќе не се произведува, пошто има нови карти, 6800 и 6900 AMD-ња, 5700-ките веќе не се во производство. Им заврши производството на 5700-ките. Гледам дека има некоја будала низ Скопјево и низ Македонијава, што продаваат ригови со 5700-ки за 5500 евра. Или за 5000 евра. Тоа е само глуп и луд човек може да да даде толку пари за майнинг риг. За карти кои што се стари реално една година. Затоа немојте да се лажете. Секогаш побарајте ги точните информации, затоа што тој риг со 5700-ки не вреди повеќе од 2500 до 3000 евра. Значи нови карти. Да се разбереме, да купите нови карти. А не 5500 евра или 5000 евра. Сега е користат шансата дека, нели, сите цени на криптовалутите одат нагоре, све е отидено многу нагоре, и демек тоа било многу исплатливо, и затоа опрема нема, реално опрема нема, не може да се најдат графички карти, затоа што нормално фабриките во Кина работат за фармите, т.е. произведуваат опрема за фармите, затоа што малку направија превид, траеше долго bear market-от, извадија 5700-ки, уште 5700-ките не се покажаа дали се добри или не се добри за майнинг, извадија 6000 серијата и некако настана некој недостаток, т.е. во производството некаков проблем, и сега нагло кога се качија цените, сите сакаат да купат карти за да копаат,
и големите фарми, нормално големите фарми има 4 гигабайти, сега сака да ги заменат со 8 гигабайти и повеќе карти, за да може да копаат етериум. И нормално е, фабриките произведуваат за нив, затоа што големите фарми, ако не знаете, не се голема фарма, не 1000 карти, него имаат по 10.000, по 20.000, по 100.000 графички карти. И сега, кога ќе дојде таков диман, нормално дека фабриките ќе произведуваат за нив, а не за крајните корисници. Така да, немој да се лажете, не е толку голема профитабилност за да давате било колку пари за графички карти. Бидете паметни, проверете ги цените сегдека и на крајот на криштата, доколку имате желба да влезете во крипто светот, ако некој ви продава майнинг риг за 5000 евра или майнинг риг со стари карти за 3000 евра, подобро тие пари директно купете си етериум или биткоин и чувајте ги и чекате цената да порасне за да заработите, отколку да ги инвестирате во опрема, затоа што ако платите пари за стара опрема, треба да знаете за колку време ќе ги извадите парите што сте ги инвестирале и колку време ќе трае таа опрема. Значи 580-ките и 570-ките, 470-ки и 480-ки, доколку ги платите по 500 евра или по 400 евра сега картите, никогаш нема да ги извадите. Никогаш нема да си ги вратите парите што сте ги дали за ригот, затоа што тоа се све амортизирани ригови и изработени карти, реално може ќе траат, ако се добро сочувани, реално може ќе траат една година, две преку сила, со што сега профитабилноста да е добра, но не копаат тие со кузне како в хашрейт, копаат со 30 мегахаши хашрейт, што реално кој ќе израчунате повратот на инвестиција вие околу една година по сегашните цени. А доколку настане промена, т.е. доколку настане повторно пад некој на цените и се намали профитабилноста, значи никогаш нема да ги извадите парите од тој риг. Затоа, доколку некој ви продава риг со 6 карти за максимум, тоа е, ви кажувам, максимум со RX 580 и 570, небитно дали се со 4 гига или со 8 гига, никако повеќе од 800 до 1000 евра за риг. Разберете, тоа е стара опрема, не е нова опрема. Секој што ќе ви каже дека има нови неотпакувани карти 580 или 570, лаже. Нема нови неотпакувани, не се произведуваат, 3 или 4 години не се произведуваат тие карти веќе. Така да, сето тоа се стара опрема, затоа немој да се лажете и да давате пари. Тоа би било тоа од прилика, толку имам да кажам, пошто ги приметив овие некои работи, кај нас нели све е ненормално, пошто кај нас луѓето очекуваат да одат у продавница да ја купат картата за 500 евра и после тоа ја продават на реклама 5 за 1000 евра. Тоа го има само кај нас и нигдека на друго место. Проверете ги цените, веќе видите, проверете ги цените. Ајде сега во моментов, пошто нема опрема, па се сегдека малце качени, ама проверете ги цените, ќе видите дека и на eBay и на останатите тие карти нови, во наводници нови, ќе кажам, дека не одат повеќе од 200 до 250 евра нови, а не половни. Тоа е тоа за денеска. Се надевам дека ти извлечете некоја корисна информација од ова. И нормално, доколку ви се допаѓа она што го работам и информациите што ви ги давам, претплатете се на мојот канал, кликнете на subscribe копчето и оставете лайк на видеото. Колку повеќе лайкови имаат видеата, толку е подобро, ќе се прикажува повеќе видеото на овие простори. Нема многу луѓе кои што зборат
на нашиот јазик на овие на YouTube. Така да се надевам дека ви се допаѓа сето ова што го работам и дека овие видеа ќе се гледаат што повеќе. Ве поздравувам и се гледаме во наредното видео. Поздрав!